не е изберен, тој е именуван од страна на Сулејман Реџепи и тоа без негова волја. Оти во комуникација јас со него, со овој професорот Реџеп Јусуфи, он сам мене ми одговара дека јас сум принуден да го прифатам ова, иначе немам кај да одам. И тоа е жалосно да дојдеме до тоа дереџе. И затоа не може Сулејман Реџепи да назначува или да дава предлог таму, да манипулира и реакцијата дека наводно членовите на муфтиство дале таков некаков предлог. Членовите на муфтиство си имаат свој мандат и тоа гарантирано со уставот. Имајќи го во предвид фактот дека секојдневно имаме голем притисок од страна на верниците и џематот за прекршувањата и фалсификатите на Сулејман Реџепи, е оформен иницијативен совет кој што ќе биде надлежен за координирање на секојдневни протести кои што ќе имаат една цел: да му кажат стоп на најголемото зло на исламската вера во земјата, тоа е Сулејман Реџепи.